Иако првично се најавуваше дека утре предпладне медијаторот Нимиц во Брисел на заедничка маса ќе ги седне преговарачите на Умовски и Василаки, средбата известно е дека ќе биде пролонгирана. Брисел е завеан од снег. Кога може да се очекува состанокот меѓу Нимиц и преговарачите? Деталите ги има Ѓорги Томич. Ѓорги, добро вечер и повели. Да, Тања. Временските услови ја пролонгира предвидената агенда за новата рунда разговори која што треба да се случи во Брисел. За вечерва требаше да се случи неформална вечера меѓу медијаторот Метју Нимиц и двајцата преговарачи, но интензивните врнежи на снег во Брисел направија тоа да се одложи и новата рунда разговори, наместо предвидената во 10 часот, да се случи утре попладне во Брисел во просториите во објектот на Обединетите нации. Метју Нимиц седнува на заедничка маса со двајцата преговарачи по пауза од 3 години. Она што е известно и што Канал 5 го дознава од преговарачкиот процес е дека Нимиц во Брисел пристигнува без папка во која носи нов предлог за спорот со името, туку на овој состанок кој што треба да се случи утре, треба начелно да ги слушне идеите на двете страни за да го истрта предлогот кој што најверојатно би требало да го достави на маса веќе следната година до двете влади. Она што е известно и што е сигурно е дека утре по најавената рунда разговори меѓу двајцата преговарачи, Метју Нимиц треба да има официјална пресконференција за да соопшти каков е впечатокот по разговорите со двајцата преговарачи Василакис и Наумовски. Може ли да се постигне решение во 2018 година, особено што Македонија сака јунскиот самит да го дочека со договор со Грција со цел да нема вето за старт на преговори? Во овие вести разговарам со амбасадорот Ѓорги Филипов. Благодарам што сте дел од вестите на Канал 5. Благодарам на поканата. Големи се очекувањата, но исто така може да бидат и големи разочарувањата доколку не се успее да се постигне договор меѓу овие две земји. Амбасадоре, верувате ли во оваа нова клима која што создадува и Скопје и Атина дека може да донесе до некаков заклучок за прашањето со името? Очигледно дека постои помест во целата ситуација, видејќи 3 години закопани во ровови двете страни, не донесе ништо добро ни за едната, ни за другата страна, особено за нашата страна, за Република Македонија. Така што овој момент е сепак едно освежување ново во овој разговарачки процес, да го наречеме. Иако се случило тоа што се случило во врска со временската непогодност за вечерна неформална средба, сепак поважна е намерата, поважно е чувството духовно и умствено дека нешто треба да се заврши тоа што е почнато, така што не сметам дека овој момент што била одложена таа вечера неформална средба ќе значи нешто многу. Се надевам дека и двете страни се со некакви подготвени варианти за редоследот на тамошните чекори што треба да ги преземат и го оценувам како многу позитивен овој момент. Амбасадоре, што ќе биде клучно за овие две земји да постигнат решение за името? Ги знаеме црвените линии кои што досега ги поставуваат двете страни. Каков треба да биде пристапот, еве утре, кога ќе настапат двајцата преговарачи, за да дадат еден импулс дека може да дојдат на една заедничка точка? Мислам дека веќе лидерите на владите на двете земји тоа го наговестија со нивните последни изјави. Ципрас со изјавата дека Република Македонија треба да се откаже на ексклузивноста на правото на името Република Македонија, а исто така и изјавата на премиерот Заев дека Македонија е подготвена со известни остапки разумни да придонесе кон решавање на овој проблем. Ова изјава на Ципрас е особено еден чекор, сепак остапување од таа црвена линија, која што досега ја најавуваше грчката влада, а во исто време не излегува од оние рамки што ги усвои веќе грчката страна, имајќи го предвид и одлуката на грчкиот парламент, дека тие основи на кои што треба се базираат разговорите, не се помрднати, а сепак изјавата придонесува кон овој процес, иако да видиме реални, Република Македонија никош не инсистирала на ексклузивност на името, ниту па на присвојување. Ние секогаш сме говореле дека Александар Велики или Македонски, или воопшто таа цивилизација македонска и грчка, дека е на некој начин придобивка и наследство на целиот културен свет, и дека ние
тоа е сепак ова изјава на Ципрас е охрабрувачки момент, значи еден чекор надвор од досегашната позиција сепак останува на нивната позиција, многу добро од аспект на теорија на преговарање и разговарање помеѓу влади речено. Така што сметам дека ете од нивна страна е направена таа прва стапка вон така наречените рамки. Тоа е веројатно ќе го пренесат и амбасадорот Василакис. Исто така нашиот амбасадор преговарач сигурно има добиено инструкции. Значи за секоја остапка се нуди некаква остапка се дека не се дојде до решението. Да не заборавиме дека на крајот како што имаат кажано и нашата страна за ова одлука, било каква да се донесе, ќе треба еден консензус, сеопфатен консензус, да кажем, меѓу сите партии во Република Македонија. На крајот, како што рекоа е и двете лидерите на двете најголеми политички партии во Република Македонија, тоа ќе треба се стави на референдум или може би пак ќе дојде и до промена евентуално во разговорите ако се издействува некое ептен поволно решение и да не мора тоа да се случи. Така што очекувам сепак можна е таа варијанта во временски од временски аспект ако ја посматраме да се случи, ако не не знам некакво конечно решение, тогаш барем некој предговор кој што ќе гарантира дека до решението ќе дојде за да ние ги почнеме преговорите. Зашто знаеме да не го повторуваме тој факт дека во секое време грчката страна може да ги прекине преговорите и може да изгласа било кое, не знам колку пати, колку што постојат точки на разговор, да ги прекине разговорите и да го закочи нашиот простор, да го стопира нашиот простор. Амбасадоре, ви благодарам што бевте дел од вестите на Канал 5. Да. Временската рамка е кратка, особено што, како што напоменав на почетокот, Македонија сака јунскиот самит да го дочека со веќе постигнат договор со Грција. Дали тоа ќе биде низ призма на веќе подпишан договор или на некаков меморандум, останува да видиме. Но она што е клучно дека меѓународната заедница внимателно го следи овој преговарачки процес. Доказа тоа е што еврокомесарот Хан во петок заминува за Атина да разговара со грчкиот државен врв, а веќе за јануари премиерот Зоран Заев најави дека ќе ја посети официјална Атина.